Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, согласно член 4 и член 12 од Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, до владата, сите министри, како и заменици претседатели на владата, ќе поднесат барање да ни се достават информации за тоа колку нови луѓе се ангажирани или вработени во државните институции на определен, неопределен период, работен однос врз основа на договор на дело, авторски договор или друг договор. Бараме да ни се достави оваа информација, бидејќи јавноста секојдневно е бомбардирана со информации за вработување на партиски војници, членови на така наречената шарена револуција и лица кои што се во директни роднински релации со функционери од власта. Овие вработувања се спроведуваат без никакви огласи и без почитување на постапките, процедурите и критериумите. На овој начин започна да се спроведува најголемиот и единствен проект на Зоран Заев и СДСМ за брутална партизација на сите државни институции.